Во рамки на парламентарното собрание на Советот на Европа, остварив бројни средби на кои што разговарам за позициите на Македонија. Но исто така и предупредувам на обидите кои што ги прави и Бугарија за негирање на македонскиот народ, македонскиот јазик и македонската самобитност преку злоупотреба на незината позиција како земја членка на Европската Унија, користејќи го правото на вето. Морам да признам дека она што ме загрижува во овие разговори е што бројни соговорници прашуваат како е возможно македонската влада да прифатила предлог кој што е крајно штетен за Македонија, што е најдобар доказ дека владата на СДСМ и ДУИ, владата на Ковачевски, дала согласност за последниот предлог кој што директно ја негира засебноста на македонскиот народ, македонскиот јазик, ја брише историјата и практично значи бугаризација на Македонија. Значи дека Македонија нема да ги почне преговорите со Европската Унија и нема да стане членка на Европската Унија, се додека целосно не се бугаризира. Доколку тоа не се случи, Македонија никогаш нема да стане членка на Европската Унија. Презентирањето на еден ваков предлог од страна на многу сериозна држава како Франција не може да помине без знаење и согласност и од владата на Бугарија, и од владата на Македонија. И затоа исклучително многу загрижува молкот на владата на СДСМ и ДУИ по однос на последниот предлог, што само го потврдува она што го слушнав деновиве во Страсбур, а тоа е дека владата за жал дала согласност на овој предлог. Ги повикувам јавно да излезат и да го кажат нивниот став по однос на предлогот, да го отфрлат предлогот, затоа што тоа е крајно штетен за Македонија и пред се за македонците како доминантен народ во Македонија и на тој начин да ги заштитат македонските национални интереси. Затоа што доколку се прифати овој предлог води кон уништување на Македонија ваква каква што ја познаваме. Овој предлог е дебакал за македонската дипломатија и овој предлог значи ништо друго, освен целосно исполнување на барањата на Бугарија. И затоа истиот треба да биде отфрлен. Во однос на приказните дека Македонија ќе почне преговори со Европската Унија, повторно се неточни затоа што предлогот јасно говори дека не може да почнат преговори додека не се смени уставот на Македонија, за што е потребно двотретинско мнозинство. Јасно кажуваме како ВМРО да помане, дека ваков штетен предлог нема прифатиме и поддржиме, и дека секогаш ќе бидиме на браникот на Македонија и интересите на македонскиот народ. Ќе продолжам да говорам тука, но мислам дека истото треба да оправдат и од владата и не треба да играат детски игри од типот одат или не одат во Брисел да се сретнат со европските челници. Местото на македонската влада, на врвните луѓе во македонската влада е да бидат таму каде што се носат одлуките. Ако се носат во Брисел, во Брисел. Ако се носат во Париз, во Париз. Ако се носат во Берлин, во Берлин. И на тој начин да работат за Македонија. А не како мали деца на кои што не им се допаѓа играта, да дупнат топката, односно да речат ние не доаѓаме, а предходно веќе се согласиле на предлог кој што е крајно штетен за Македонија и за кој што јавноста има огромна реакција. Ви благодарам.